По 9 години минати на вицепремиерското место, Зоран Ставревски попладнево поднесе оставка. Во образложението Ставревски наведува дека на овој чекор се одлучил од здравствени причини. Здравствените проблеми со кои се соочувам и советите на лекарите упатуваат на тоа дека постои неопходност од подолго лекување и опоравување, заради што јас нема да сум во можност да ја обавувам функцијата министер за финансии и потпретседател на владата на Република Македонија, вели Ставревски во оставката. Тој од 2006-та е дел од владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, на позицијата потпретседател задолжен за економски прашања, а од 2009-та и на позицијата министер за финансии. Важи за еден од најуспешните македонски министри, кој со своите економски политики постигна значителни достигнувања и суштински реформи, кои земјава ја ставија на мапата на меѓународните економски текови. Ми беше задоволство да бидам дел од овој економски тим, кој со голем жар, ентузијазам, одговорност и посветеност работеше за Македонија и донесе резултати кои многу граѓани ги почувствуваа, тргнувајќи од сериозното намалување на невработеноста, значително подобрување на бизнис климата, високи растови на економијата и извозот, носењето на многу инвеститори и водењето здрави макроекономски и финансиски политики. Сето ова е остварено во исклучително тешки години на глобална финансиска криза, европска должничка криза, а еве речиси 2 години и домашна политичка криза, пишува Ставревски во оставката во која лично му се заблагодарува и на претходниот претседател на владата Никола Груевски. Со него имав одлична соработка и голема поддршка. Заеднички со него и со другите колеги од владата направивме економски резултати за Македонија како никогаш досега, признаени и потврдени од најзначајните меѓународни финансиски институции, истакнува Зоран Ставревски и потенцира дека во текот на своето работење имал особено плодна и професионална соработка со премиерот Димитриев и останатите владини членови. Во однос на оставката на Ставревски во име на владата, портпаролот Александар Ѓоргиев му се заблагодари за неговата работа и придонес. Заради лични здравствени причини, вицепремиерот Ставревски поднесе оставка на функцијата министер за финансии и вицепремиер на владата. Причините се наведени во текстот на неговата оставка и ние тоа го разбираме и почитуваме. Владата истакнува огромна благодарност до вицепремиерот Ставревски за неговата работа, за ангажманот и придонесот кој тој го оствари во реализација на владините мерки, програми и политики, за што сведочат неговите постигнати и извонредни резултати. Му посакуваме пред се добро здравје и надминување на предизвиците со кои се соочува, а владата секогаш ќе остане отворена за соработка со личност каква што е тој, вели Ѓоргиев. Според неофицијални информации, на министерското место во финансии ќе седне Кирил Миновски, актуелен директор на Управата за јавни приходи, кој има особено богато работно искуство во областа на финансиите. Оставката на Ставревски и изборот на новиот министер ќе се најдат пред пратениците на следната собраниска седница закажана за утре, а според засега непотврдени информации, на истата седница ќе биде назначен и нов заменик министер за надворешни работи, позиција од која ќе биде разрешена Драгана Кипријановска.